Добро вечер, ви сте во 18 часа, от ова не се настаните на денот. Договор вреден скоро милион евра за превоз на гостите за самитот на ОПСЕ, склучил МНР. На тендерот се јавила само една компанија која треба да обезбеди 175 возила. Парното во Скопје поскапува за 4,5%. Просечна сметка од 1800 денари ќе биде повисока за 80 денари. Се зголемува поради тоа што има реално високи трошоци за природен газ во првите 3 месеци од годината. Над 200 затвореници од Идризово денеска го почнаа, па го прекинаа штрајкот со глад. Биле посетени од омбудсманот и од тимови на управата за извршување санкции. Емотивно сведочење на директорката на онкологија. Клиниката е во агонија, парите и ресурсите се ограничени, а бројот на пациенти расте. Ме става и како човек, и како лекар, и како медицински директор, од голема морална одговорност. Министерството за надворешни работи ќе потроши дури 960.000 евра за изнаемување на 175 возила, меѓу кои се и 35 VIP возила задолжително во црна боја за гостите на самитот на ОПСЕ кој треба да се одржи во Скопје. Тендерот е завршен, а два договора се веќе склучени со компанијата која пак била единствена на тендерот. Михајло Видимлиски со деталите. Речи си 1 милион евра ќе потроши МНР само за изнаимување на возила со кои неколку дена ќе се превезуваат низ Скопје министрите за надворешни работи на земјите членки на ОПСЕ за време на самитот во декември. Договорот е склучен со компанијата ABC Rent-a-Car Doel Скопје, која била единствен понудувач на огласот. Компанијата ABC Rent-a-Car треба да изнаими 175 возила, меѓу кои се 35 VIP возила задолжително во црна боја, 70 автомобили били од средна класа, 25 треба да бидат миниван, 25 минибуси и 10 автобуси. Возилата треба да бидат во техничка исправна состојба, со репрезентативен ентериер и екстериер и со полн резервоар гориво. Изминатата километража на VIP патничките автомобили на денот на примопредавање 24 ноември не смее да биде поголема од 200.000 километри, пишува во договорот за набавка. Според овој договор, само едно VIP возило на еден ден државата ќе чини 29.000 денари без ДДВ. Иако, например, возилата од марката Пасат или Суперба, кои ги користат владините функционери, според официјалниот ценовник што може да се најде на страната на компанијата, се од 94 до 154 евра дневно, во зависност од времето на изнаимување. Од МНР нема објаснување за цените, но таму вела дека станува збор за рамковен договор и очекуваа да биде потрошена само половина од предвидената сума, бидејќи се планира да бидат искористени сите службени возила што ги има државата. Степенот на искористување на договорот ќе зависи како од расположливите ресурси за време на одржување на конференцијата, така и според бројноста на делегациите кои ќе се регистрираат за учество. Според досегашните проценки, се очекува да бидат искористени помалку од половина од предвидената рамка, велат од МНР. На конференцијата на ОПСЕ во Скопје, најавено е дека ќе допатуваат 70 делегации на највисоко ниво, вклучувајќи високи представници од меѓународни организации. Овој настан што според МНР ќе биде најголемиот надворешно политички настан што некогаш бил организиран во земјава, ќе се одржи во салата Борис Трајковски, за чија пренамена МНР подпиша договор со компанијата Еуровија од Тетово, вреден 1,8 милиони евра. За овој случај предмет отвори антикорупцијска, поради наводите дека компанијата и нејзиниот собственик се меѓу најголемите донатори на ДУИ. Сметките за парно во Скопје ќе бидат за 4,5% повисоки. Поконкретно, на една просечна сметка од 1800 денари во Скопје, зголемувањето е 80 денари. Објасни председателот на регулаторната комисија Марко Бислимовски. Одлуката е оправда со тоа што имало високи трошоци за природен газ и бидејќи се враќа дел од позаимицата која има дадено владата. Повеќе од Сандра Спасовска.
Околу 60.000 домакинства ноемвриската сметка за парно ќе ја добијат за 4,5% повисока, според последната одлука на регулаторната комисија за енергетика која почнува да важи од утре. Па така просечната сметка од 1800 денари ќе се зголеми за околу 80 денари. Првиот човек на регулаторна Марко Бислимовски вели, компаниите за топлинска енергија имаат повисоки трошоци и доколку би се прифателе сите нивни барања, цената би била повисока за околу 50%. Појаснува, целта е да нема ценовни шокови за граѓаните, а регулаторите од барањата на компаниите не прифатиле околу 5 милиони евра. Сега исклучиво цената на топлинска енергија се зголемува поради тоа што има реално високи трошоци за природен газ во првите 3 месеци од годината и за тоа што ги враќаме дел од поземицата која што ја дала владата и тоа ќе го правиме чекор по чекор. По воведувањето на новата давачка од страна на Бугарија за транзит на рускиот газ низ земјата од 10 евра за мегават час, но и по најавите од страна на првиот човек на Нома Газ, Байрам Реджепи, дека цената на природниот газ, кој во најголем дел го користи ТЕТО, но и дел од фабриките лоцирани во зоните, би можела да се зголеми и до 25%, Бислимо Дециден, нема да има корекција на цената во текот на грејната сезона. Корекција на цената за топлинска енергија во градот Скопје ќе нема. Јас верувам дека во наредниот период, а тоа го истакне и министерот за економија, дека ќе бидат превземени сите мерки, бидејќи Македонија на ниту еден начин не треба да биде погодена од воведувањето на оваа такса. За граѓаните кои пак се приклучени на Скопје Север и оние кои го користат така нареченото железарско парно, грејењето минимално ќе поевтини. Првиот регулатор се надева дека од идната година ќе има поврзување на сите мрежи во една, што вели е најоптимално решение. Вкупно 213 осуденици од полуотвореното одделение во затворот Идризово утринава го почна најавениот штрајк со глад, но тој попладнево е прекинат, потврди за Канал 5 заменик директорот на казнено поправната установа Феми Јонузи. Тој информира дека осудениците биле посетени од народниот правобранител, што беше и нивно барање кога вчера најавија дека ќе штрекуваат со глад. Освен од омбудсманот, Јонузи додава дека осудениците биле посетени од тимови од управата за извршување санкции кои разговараат со затворениците вработените и управата на затворот за да се надмине проблемот и да се утврди фактичката состојба. Осудениците вчера писмено ја известели управата на затворот дека ќе стапат во штрајк со глад доколку не остварат средба со народниот правобранител и со Хелсиншкиот комитет. Како образложение за штрајкот тие ги навеле осудениците кои викендов беа повредени при претрес во полуотвореното одделение. МВР викендов соопшти дека при претрес на полуотвореното одделение во Идризово се повредени 10 полицајци при судир со група затвореници кои давале отпор. При претресот се пронајдени 63 мобилни телефони, 82 ножа, 4 шила, 71 полнач за телефон и дрога. УЈП ќе ги блокира компаниите кои не платиле солидарен данок. На 6 ноември веќе ќе ги доставиме опомените. Доколку и по тоа нема направен уплата, на 24 ноември веќе ќе пристапиме кон блокирање. Наместо планираните 80, владата собрала 36 милиони евра. Во собранието продолжи со работа анкетната комисија за скандалот на онкологија, денеска на распред пред пратениците директорката на клиниката за онкологија Виолета Клисаровска. Таа вели дека чувствувала морална одговорност поради недостатоците на лекови и состојбата во болницата. Сања Трајковска Ставров се ова. Онкологија е во агонија. Парите и ресурсите се ограничени, а неограничен е само бројот на пациенти кој годишно расте од 10 до 15%. Само дополнителен проблем е колективната вина која виси над клиниката и додека трае пред истрагата создава недоверба кај болните. Вака актуелната директорка на клиниката Виолета Клисарова сведочеше пред анкетната собраниска комисија за скандалот онкологија, а пред пратениците со трепер во гласот и со солзи во очите кажа дека чувствува морална одговорност поради недостатуците на лекови и целата состојба во болницата. Не само во овој дел,
воопштено недостатоците на лекови, целата таа ситуација на клиниката ме става и како човек, и како лекар, и како медицински директор под голема морална одговорност. Сум помислила јасно и гласно тоа да го изразам, но со оглед на истрагата, сметам дека не е пожелно во овој момент. Клисарова реферираше дека стручен онколошки колегиум кој одлучува за терапиите на пациентите немало десетина години, а се укинал во времето кога Милан Ристевски директорувал, ама таа го вратила. Го формирав онколошкиот конзилиум како стручно тело, формирање уште првиот месец од моето именување во ноември 2022 година, со кое што всушност сакав да постигнам една рационалност во препишувањето. А токму овој колегиум од страна на председателката на комисијата Рашела Мизрахи беше обвинет дека издава биолошка терапија без подписи каде што нема индикации. Пред мене да ги гледам документите кои што се испратени на Facebook кај мене, онколошкиот концилиум ви е дисфункционален. Ви благодарам на сугестијата, на вистина подетално ќе се информирам за тоа. И секако дека нема да дозволам и да оставам така. Актуелната директорка е прва од сведуците која директно кажа дека чувствува одговорност, а на седницата беа повикани и поранешни директори, помеѓу кои и Милан Ристевски, за кој на комисијата беше кажано дека немал одобрение од страна на јавното обвинителство за да сведочи. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски вели дека проверуваат тврдења од свиркачи што ги добиле пред неколку дена во однос на злоупотреби на клиниката за онкологија кои се однесуваат за годинава. Забележа дека работата на Собраницката анкетна комисија за случајот онкологија на површина изнела според него шокантни информации. Таков еден случај документиран прилично темелно и јасно добивме пред неколку дена, го истражуваме, го анализираме и ако тоа се потврди за точно, тогаш наистина можам да кажам дека имаме работа со монструми, не со луѓе, кои што и покрај ова што се случува, и покрај епскиот скандал, тие повторно продолжуваат со злоупотреби кои што имаат нечовечки размери и ние планираме со ова да излеземе во јавност, доколку ова што го достави свиркачот се потврди како точно, и имаме намера да му отвориме на обвинителството сериозна работа. По отруењето од питата со прас во која имало од пестицидот ланате, почина и 79-годишната баба, информира од јавното обвинителство. Оттаму вела дека незиниот син е пуштен на домашно лекување. Од домот на семејството, како што информираат од обвинителството, се подигнати 20 различни траги за кои е издадена наредба за вештачење. Повеќе за овој случај од Миријана Мирчевска-Јовановиќ. 79-годишната жена ја загуби битката по труењето од пита со прас, во која првично имаше сомнеш дека имало од опасниот пестицид метомил или познат во јавноста како ланате. По две недели лекување на Карил, денеска од јавното обвинителство соопштија дека жената починала. Јавното обвинителство издаде наредба за обдукција на телото на 79-годишната жена и работи на утврдување на причините за труењето. Од домот на семејството се подигнати 20 различни траги, за кои е издадена наредба за вештачење. Исто така издадена е наредба за обезбедување на медицинските истории на тројцата пациенти, се вели во писменото соопштение од јавното обвинителство. За сега се уште се чекаат и токсиколошките анализи на тројцата пациенти, кои биле однесени со знаци на труење на клиниката за токсикологија. Од затруената пита почина 47-годишна жена, која била супруга на еден од затруените и снаа на 79-годишната жена. Според информациите на МВР, сите тројца биле најдени како лежат во дворот на семејството, од страна на соседите и била повикана брзата помош.
Трето затруениот, 55-годишниот маж, кој бил сопруг и син на двете починати, засега е во стабилна состојба и е пуштен на домашно лекување. Тој немал силни симптоми за труење, потврди од клиниката за токсикологија. Според информациите од близки на семејството, во питата завршил опасен утров, кој најверојатно се чувал во тегла и личел на брашно. Овој опасен утров е во високо концентрирана форма и нема ниту боја, ниту мирис, што го прави многу опасен, и од кој само од неколку капки во растворена форма може да биде фатален за човекот. Повеќе од 10 години е забранет и не се увезува во земјава. Познавачите на состојбите коментираат дека овој препарат најверојатно е влезен преку шверцерски канали од Турција, каде не важат европските правила за забранети препарати. Последните студена од мандатот, според актуелниот закон, треба да се формира техничка влада, односно студена пред 5 мај, како прв можен датум за парламентарни избори. Вели спикерот Џафери и повтори дека техничкиот премиер, според договореното, ќе биде албанец. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Мицковски пак повторно ја обвини власта дека калкулира за одржување на одвоени избори. Јана Јосифовска. Партиите да внимаваат на законските обврски од пржинскиот договор кога шпекулираат за датум за избори, вели собранискиот спикер Талат Џафери, како што посочи во вчерашното интервју на ТВ-21. Според актуелниот закон, во последните 100 дена од мандатот треба да се формира техничка влада, а прв можен датум за парламентарни избори според него е околу 5 мај. Техничкиот премиер вели нема да биде од опозицијата, но ќе биде албанец согласно договорот меѓу СДСМ и ДУИ. За избор на председател во прв круг, како што кажа, потребно е да излезат 50% од бројот на запишани гласачи, а доколку нема цензус, изборите се повторуваат. Сите што прават математика за парламентарните избори во 2024 година треба да имаат предвид дека за парламентарните избори, без разлика дали се редовни, мора да има техничка влада 100 дена пред 5 мај. Техничката влада треба да биде во последната недела од јануари. Договорот од Пржино е во сила и ќе има технички премиер. Врска со тоа ќе биде премиер албанец. Според лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, власта калкулира за одржување на одвоени избори, председателски во март, а парламентарни во јуни. Тој упати повик до членовите на СДСМ кои не се согласуваат со политиките на актуелното раководство да им се придружат. Ја слушнавте вчера изјавата на Талат Џафери, која е целта. Талат Џафери диригира, а Ковачевски, Зечевиќ, Спасовски, Пендаровски играат. Како што тој диригира, тие така играат. Затоа ги повикувам сите членови на СДСМ. Има место за сите. Напуштете ги овие луѓе. Ве водат во бездна. Тие мислат дека ќе имале добар резултат на председателските, па што подалеку ќе биле парламентарните, луѓето ќе отишле на годишни одмори, ќе имала излезеноста, ќе била помала, и на тој начин ќе постигнале некаков конкурентен резултат, кој што потоа, како трето пласирани, предпоставувам, на изборите, ќе им даде можност да учествуваат во некаква идна влада. За сега е неизвестно дали и кога власта и опозицијата ќе седнат на заедничка маса за да разговараат за изборите. Мицковски бара тие да бидат споени на еден трошок, додека во владата се против двојни избори и сметаат дека треба да бидат одделни. Премиерот Ковачевски предложи наместо посебна работна група во собранија, партиите да договараат датуми во веќе постоечката работна група при Министерството за правда. Од ВМРО-ДПМНЕ пак одбиваат да делегираат учесник во ова тело поради неговиот формат. Албанската опозиција обвинува дека главен извор на корупцијата во земјава е ДУИ и прашуваат дали несредбите со шефицата на Европската комисија и кажале за, како што велат, планот за враќање на Никола Груевски во земјава. Дали кажавте на господја фон дер Лајн за авантурата за враќање на Груевски? И објаснивте ли дека главната лажна надеж за Европска унија стана политичарот кој најмногу ја оддалечи земјата од Европска унија додека беше премиер? Дали објаснивте дека всушност ДУИ е откажан од уставните измени? Дали кажавте дека единствениот фокус на ДУИ е преку враќањето на Груевски да се обиде да обезбеди пазар со ВМРО-ДПМНЕ, каде на маса ги става и пратениците на СДСМ?
Владата и општините жртвувале проекти од 220 милиони евра за да ги намалат расходите од енергетската криза, покажува истражувањето на Центарот за граѓански комуникации. Сепак, локалните власти се однесувале како да не е криза кога станува збор за патните трошоци и привремените вработувања. За ова Јордан Чоцветановски. Се крателе пари за витални проекти, но средствата за трошоци на функционерите останале нечепнати. Со парите предвидени за реновирање на болници, нова медицинска опрема, изградба на градинки и образовни институции и инфраструктура, владата лани ја амортизирала енергетската криза. Па така вкупно 220 милиони евра, наместо за развој, отишеле за субвенционирани енергенси. Ова го покажува истражувањето на три невладини организации. Според тоа, за реконструкција на болници лани биле предвидени 14 милиони евра, а се потрошиле само 3,5 милиони евра. Се кратело и од образованието, каде за инвестиции се реализирале само половина од предвидените 20 милиони евра. Сабина Факич од Центарот за граѓански комуникации вели дека со тоа државата покажала нефер однос кон граѓаните. Не било фер ова што е направено, а ова дека самата држава, да кажам, и самата влада очигледно чувствувала дека не е во ред ова што го прави, бидејќи се обидала всушност и да прикрие дека вредноста на капиталните расходи во 2022 година се не само помали од проектираните, туку помали од 2021 година. Неоправдано, дел од поддршката која давала за АД Електрани во текот на енергетската криза, како и дел од кредитите кои ги враќала за државните предпријатија затоа што тие немале пари да го прават тоа, всушност ги прикажала како капитални инвестиции. Инако, анализите на Центарот за граѓански комуникации покажале дека во период од 5 години буџетот на државата е зголемен за 27%, а оној за капиталните расходи како изградба на патишта, болници и училишта е зголемен за 10%. Државата од година во година троши се повеќе, државата од година во година се задолжува се повеќе, а гледаме дека тоа не го чувствуваат граѓаните позитивно. Според истражувањето, локалните власти пак се однесувале како да не е криза кога станува збор за патните трошоци, плати, договорни услуги и привремени вработувања, кои дополнително пораснале во време на енергетска и финансиска криза. На компаниите кои нема да платат данок на солидарност на 24 ноември ќе им бидат блокирани сметките. Најави директорката на Управата за јавни приходи Сања Лукаревска. Таа соопшти дека најмладиот милионер во земјава има само 9, а највозрастниот 97 години. Деталите од Маја Стојановска. Рокот истече пред една недела, а досега новиот така наречен солидарен данок го платиле 2/3 од компаниите опфатени со законот. Од 150 даночни обврзници, 98 до денеска уплатиле вкупно 36 милиони евра, или околу половина од тоа што како прилив во буџетот го планираше владата. На останатите 50 на компании, УЈП следните денови ќе им достави опомени, најави директорката Сања Лукаревска, и предупреди дека доколку следните недели не го платат данокот, сметките ќе им бидат блокирани на 24 ноември. На 6 ноември веќе ќе ги доставиме опомените, доколку и по тоа нема направен уплата, на 24 ноември веќе ќе пристапиме кон блокирање на нивните сметки. Ние, согласно законот за даночна постапка, не би можеле да ги објавиме сите оние компании кои што се должници по основ на данокот на солидарност надвор од рокот. Меѓутоа, да, има и јавни предпријатија кои што се уште го немаат исплатено долгот. Лукаревска на денешната пресконференција ги презентираше податоците за годишните даночни пријави за 2022 година. Скопјенец е на врвот на листата, со пријавен бруто доход од 7 милиони евра, а на висока плата добил Скопјенец што се занимавал со трговија со цигари. 2,3 милиони евра или по околу 200 илјади евра месечно. 24 годишник е најмладиот милионер во евра за 2022 година. Најмладиот милионер во денари има 9 години, со остварени нешто над 1 милион денари од закупнина. Прворангиран пензионер, според приходот за 2022 година. И исто така Скопјанец кој пријавил странска пензија од 94 илјади евра, или скоро 8 илјади евра месечно. Најстрекни во државата пак, според добивки од игри на среќа, се граѓанин од Кичево кој добил пола милион евра, како и жител на Кочани, со добивка од околу 450 илјади евра.
Од кривичниот суд потврдија дека се прифатени барањата од основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција и определени се 13 ефективни притвори. Еден куќен притвор и 12 мерки на предпазливост во врска со осомничените во случајот Синџир. Во акцијата Синџир, што се спроведуваше вчера на повеќе локации во Неготино, Кавадарци, Битола и Охрид, опфатени се 26 физички и 28 правни лица, кои се сомничат за злосторничко дружување, даночно затојување и за перење пари. Од основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција вчера информираа дека при извршените претреси обезбедена е дополнителна документација која ќе биде предмет на обработка. Останете со Канал 5, гледајте го новото издание на емисијата Самовистина, ние ќе се видиме во вечерните вести. Пријатно.